Државната изборна комисија вака како што наново се формираше, беше на обид да се воспостави некаков баланс политички внатре во неа за да произведе некаков легитимитет кој би бил прифатлив за сите страни. Наскоро се покажа дека е тоа невозможно, бидејќи таму има базични недоразбирања и тие недоразбирања на крајот произлегуваат од тоа што институциите кои што ја ранат Државната изборна комисија со податоци се институции кои имаат изгубен кредибилитет. Тоа потоа предизвикува кавги во самата комисија, па дури и оној експертски состав за кој нели мислевме дека се експерти така натаму, да почнат политикански да се однесуваат, бидејќи сите податоци, сите процедури, сето тоа е доведено под прашање. Во таа смисла, оваа Државна изборна комисија сега ми се чини дека повеќе нема легитимитет и дека таму и ќе биде неопходно ова што го говорев, странците да влезат поробусно и да го обезбедат делот на податоците, делот на проценките да биде правен според некакви стандарди кои тие ќе ги гарантираат. Дури тогаш ќе можеме да кажеме дека Државната изборна комисија ќе произведе резултат, а тоа е пред се избирачкиот список, па потоа и самите избори, кои што ќе биде прифатливи за сите страни.